Кирил, брате мој, што смисли денес? Методија, секогаш расположен. Е, јас ги преведувам овие стари теолошки писма, ама мојот ум оди кон поголеми проблеми. Па поголеми велиш, па што ти текнува? Размислував за убавината на нашиот јазик. Тоа е садот што го носи знаењето низ генерации. Но едно нешто ме мачи. Како и дали ние можеме да донесиме светлина во овој свет кој е затемнет од јазичните бариери? Па, се гледа дека ти текнува нешто. Да, Методи. Предлагам да создадеме азбука што ќе биде достапна за сите. Пишан јазик, разбирлив за секој без разлика на неговиот мајчин јазик. Па, брате мој, твојата визија е голема. Замисли ја хармонијата што би настанала кога би можеле да комуницираме без јазични бариери. Но, кај да почнеме? Ги имаме алатите. Тоа е словенскиот јазик. Да смислиме азбука што ги претставува звуците и фонетиката на нашиот народ. Ќе им помогнеме да се изразуваат и да ги споделуваат нивните знаења. Па, тогаш, брате мој, да тргнеме на ова патување на просветлување. Ќе создавиме ново писмо, што ќе ги обедини сите словенски земји и ќе ги осветли умовите на тие што бараат знаење. Така е, брате. Заедно ќе создадеме историја и ќе помогнеме на нашиот народ.